FM. Здраво, другарчиня! Здраво, дечиня! Здраво, тинейджери! Здраво, млади възрастни! И здраво, възрастни! Поздрав! Сите, ама сите, што ги знам и гледам, одеа по планини, ливади, велосипедира, джогира, пешачеа, игра. Па и јас. При тоа, со телефончето враце и апликацијата за аудио и видео снимки, ги регистрирав интересните важни работи што сакам да ви ги пренесам. Ке чуете многу гласови и гласчини, бидејќи има многу соработници и овој пат. Дедо драги, мојата мама и баба, Куки и Лулу, секогаш со мене. 40 извидници од повеќе училишта насред повлеченото езеро Стрежево, тајни возрастни агенти за децата, изработки From Trash to Treasure или From Trash to Art на ОФ, фестивалскиот дел на интернационалниот фестивал на филмската камера Браќа Монаки, и многу оригинални и интересни содржини. Пријатно чувство, едукација и забава. Јас сум вашата водителка Ноела, а вие следете не и слушнете не! Цело небо свети, звезди и комети, преку него лета. Шата, што згасала. Еве цела година, само малку спија, а тогаш кога заспивам, тебе јас те сонам. Еве цела година, како носам вина, и помалку кога заспивам.
Native 2 недели се изнапатува в Низ Македония. Интересни пътешествия и прекрасни приказни. Ке ви представам в мојот аудио патепис. Сега ке следи авантурата од Битола до Вештачкото езеро Стрежево. Мој прв соговорник е мојот дедо Драги, кој потекнува од селото Свиниште. Село кое, верувајте, е потопено за да се направи Вештачко езеро Стрежево пред многу години. На луѓето што живееле таму им биле дадени места во Битола за да може да се преселат. Но со сосема поразличен начин на живот. Друго е животот на село, друго е во град. Во патеписот на дедо ми поминуваме ни селото Рамна, каде што учил во 6-то одделение, а живеел во село Свиниште и патувал од 10 км секој ден во еден правет. Пешки! Пешки патувал. Море тешка работа, јас до училиште 2 минути. Какво зеленило и каква убавина се овде. Дедо, сигурно ти било убаво, но како се справуваше со кучињата, мечките и другите животни? Беше тешко, поготово во зимата. Тогаш до некое место, до некое време, до некое пат ме носеше мојата мајка и потоа продолжував самиот да пешачам. Од половина пат натаму самиот пешачам. Пошто немаше други деца, ученици, во петто делење од моето село. Сега сум во селото Лера, насред село, пред младинскиот дом и училиштето, кој за жал се многу разрушени. Мислам дека младинскиот дом е сега штала, бидејќи во него има бали седно. Бали седно на секој чекор. На времето, некаде 63-64 година, кај над селото Српци, две личности, брат и сестра, беа во шумата и ненадејно ги нападна мечката. Тие се бранеа, меѓутоа, за жал, сестрата ја изеде мечката, а братот преживеа. Само му ја одзеде раката и така цело живот после стана шумар, ама со една рака. Колку тажна приказна новистината била, дедо ми ја кажуваше сега. Додека одиме на турнеја кај езерото Стрежево. Инаку Шемница, во Шемница има свои притоки кои произлегуваат од планината Баба, односно доаѓаат од селото Маловишта, од селото Ѓавато, од селото Цапари и главниот канал кој што доаѓа од над Битола, исто така се влива во Шемница и го познат езерото. Како крвотокот кај човекот, овде природата така се заполни. Така се знае. Природата така се створила свој механизам. Кои реки се влеваат во Стрежевското езеро? Главна река која што го полни езерото со вода е Шемница. А сега моментално е мало рекиче, бидејќи цело лето беше суша и запреа водите кои излегуваа од планината Пелистер, од Маловишта, од Ѓавато и затоа кога ќе дојде дождовите ќе се наполни реката, ќе биде голема. И ќе го полни постојано езерото, како и што секој пат го полни. Zasukal mu staki, pravo trga na oratorijom da se fati.
Meco, domo mi da igra. Stoj bo, čekaj, baba Meco, domo mi da igra. Da se fatam, domo mi te srce da razigra. Da se fatam, domo mi te srce da razigra. Случуваат и ден денеска. Сигурно сте слушнале за обновливи извори на енергија која се добива од сонцето, водата и ветер. Но секогаш кога човекот гради градби, кои би ги користеле овие природни неограничени ресурси, мора да прави компромиси. И за сметка на доброто на многу граѓани, да жртвува нешто. Таа жртва не смее да е многу голема, некогаш е. Испаѓа дека секогаш е.
Затоа во Кина низ Европа, низ светот постојат многу еколошки здруженија кои протестираат против изградбата на хидроцентрали, вештачки кумулации и слично. Бидејќи понекогаш жртвата е природниот екосистем и малку по малку стигнавме до уништен жив свет и планета. Например, иницијативата Save the Blue Heart of Europe има за цел да ги заштити бесценетите реки низ Европа кои се чисти. Но... и кои представуваат центар на биодиверзитетот. Последната нивна кампања беше за заштита на подрачје низ Македонија, Албанија, Босна и Херцеговија и Србија, каде што живее рисот и други животни. Деликатна ситуација, но навистина е комплицирано. За да имаат струја, градовите потребни се акумулациони езера и брани. За да се изградат, мора да се поплават одредени природни подрачја. Ако се поплават, тие подрачја се уништува природата и се менува еден важен баланс кој е дел од нашиот дом. Имам уште еден пример. Како што се случи со охридската јагула која живееше толку убаво, се додека човекот не реши да направи брани. По текот на реката Дрим низ Македонија и Албанија и го пресече пат. А каков пат имаше та, охо-хо! Од Охридското езеро патуваше дури до Сарагосовото море. Сарагосовото море некаде кај Бермудскиот триаголник. Таму се размножуваше и потоа со својот природен GPS си се враќаше назад, искачувајки во допади. Замислете, рибче кој се искачува по водопад, хоп, хоп, хип, хоп, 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 на камчињата нагоре. Но, успеваат тие мали борци. И во Охридското езеро живееа со своите семејства. Кога човекот ги изгради браните, јагулчињата не можеа да скачуваат огромни вертикални бетонски ѕидови. Можем да замислам мало јагулчи стигнува до огромен ѕид и гледа нагоре и си вели: "О, не!" И така човекот ја уништи Охридската јагула. Како колатерална штета на браните, за да се произведува обновлив извор на струја. Колку е тоа обновлив, кога јагулата не е? И зашто трошиме струја? Да полниме батерии, да гледаме во мобилните и да си ги расипиме очите. И така во круг. На некои работи што мора да ги промениме. Што да се прави? Размислете и да размислиме.
вежбам сила, пак я найдам. Негде ми падна, никой не я взема вела. От утре французски ке учам, ке ти кажам, жутен се менувам. От утре яс, от утре яс, на по-добро ке одам, до свега беше проба се менувам. От утре яс, от утре яс, сто нешта ке смедам, да видиш колко вредам, ке сменам се. Почнува пак школа, уике нема грешка. Там сите ми се чудат, кюта ми се смешка. Утре пеам на цел глас, речи цела сграда. Се ке запрен, сите ке пеат со нас. Деде што правам, секој ден се градам, се менувам. От утре јас, от утре јас, на по-добро ке одам, до сега беше проба, се менувам. От утре јас, со нешта ќе спредам, да видиш колку вредам, се менувам. Лај, ла, лей, лај, ла, лей, јухи, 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 је. Лај, ла, лей, ла, ла, лей, јухи, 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 је. Сада поправам се, сада поправам се, ќе почнам прв од себе, ќе мислам не сум грешил. Од утре имам сила да се извинам на сите, ќе подадам рака, знам дека и ти ќе сакаш. По-добро ќе, по-добро ќе, запоправам се, ќе почнам прво од себе, мислам не сум грешил, за по-добро да е, ќе сменам се. Лај, ла, лей, лај, ла, лей, јухи, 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 је. Лај, ла, лей, за поправам се, ќе почнам прво од себе, мислам кај сум грешил, за по-добро да е, ќе сменам се. Продолжуваме со потеписот од деде. Моето село падне жртва за Витола и Рекса колба да имат вода, да се обезбедени, да никога да не пострадат за вода. Кое е твоето село? Моето село се вика Свиништа. А исто така и Стрежево падна жртва, тие двете села ги иселиат од овај дел, за да се наполни зерото со вода. Куќите му ги поплави водата. Дали ти можеш да си го видиш својот дом како дете што си бил? Можам да видам само рушевини, внатини, ама еве сега, пошто сме тука, на лице место, ќе попешачиме малце и ќе стигнеме да го видиме мојата се. Другарчиња, многу е страшно, сега се возиме насред зерото. Ама суво е, повлечено е. Си одиш низ езеро, повлечено е. Пределот е природа и како во времето на диносаурусите и како во Майнкрафт блокови и оп! Еден куп деца по некој возраст. Прават нешто. Се буди детективот во мене. Тоест, детективката. И им се приближувам. Што ли прават? Стигнав до средината на езерото и најдов нешто многу чудно и интересно. Се виори извинничко знаме и има еден куп деца. Извинници здраво! Здраво! Извинници здраво! Здраво! Извинници здраво! Здраво! Другарчиња, најдов два возрастни кои што ми личат на тајни агенти. За децата. Господине, што се случува? Здраво, јас сум тајен агент Илија Василевски, старешина на извинничкиот одред Компас Битола. Опа, ова е вистински извиннички одред. Јас не можев да знам. Што правите тука насред изсушено езеро, низ ова убавина? Ние денес имаме
активност со ученици од повеќе училишта овде кај селото Лера во близина на Срежевското езеро и за повеќе работи ќе откриеме малку подоцна. Тука сум, ќе ве следам. Господине старешина на извидничкиот клуб Компас, кој е денешниот предизвик пред овие извидници? Предизвикот на денешната активност беше истражување на местоположбата во близина на Срежевското езеро и дизајнирање на план како учениците, децата, извидниците, како да престојуваат тука со преноќување, искористувајќи ги овие ресурси кои тука им се на располагање. И така, драги мои, сите млади извидници групирани во тимови си назначија водач и тргна во одговори за предизвиците од старешината. А еве некои имиња од овие прекрасни извидници кои беа водачи на тимовите. Михаил Димовски, Лейла Усеиновска, Кристијан Митковски, Марија Митревска, Матеја Спировска, Варвара Марковска, Стефанија Јаневска, Анастасија Питовска и сите други, кои ќе се означат на написите за емисијата. Еве некои извадоци од тоа што истражија за да одговорат на предизвиците, различните тимови. Слушнете ги! Ние сме екипата на Парди од езерото. Истражување кај Срежевско езеро. Ние извиници дадовме на посета кај Срежевското езеро да случивме дека има голема суша, близко до езерото има кал, има услови за риболов, треба да бидеме поопремени или поорганизирани, за да можеме да премакиме тука ни треба шатори, храна и пијалоци, и дека во езерото има тиња. Видел сме луѓе кај лова риби, имаше езеро, имаше многу камен, околу имаше дрва и зеленило. Видел сме жаби и слични инсекти. Треба да имаме повеќе време за да поминеме еден викенд. Се качувавме по камењата за да стигнеме до езерото. Зборувавме со луѓето што ловат риби и им кажавме дека сме извидници. Околу езерото имаше многу кал, затоа треба да видиме внимателно. Има многу сенки околу, местото е многу убаво. Нашата група е многу сложна, затоа брзо напредуваме. Беше многу интересно и забавно. Четал и сонувал близко се звездите. Богатство нудел да плати, бар една звезда да фати. И мечтаел чудо ке направи. Лудо чудо. Баш ке дојде ден, со летачки чини космосот ке биде освоен. Чудо големо, јас исто, стив
stignam sonuvam. I jas isto si front zvezdi, noge štom susam. I donim so letačka činija, da stignam sonuvam. I jas isto si front zvezdi, noge štom susam. I donim so letačka činija, da stignam sonu vam, da stignam sonu vam, da stignam sonu vam. Слушнете ги имињата на тимовите извидници. Леопарди од езерото, лисици и трици, рис, лавови, тигрите од джунглата, истражувачи и зелени волци. Кој е од кој е по-креатив? Леопард од езерото. Зелен волк. Ама бил во маскирна облека затоа. Предизвик број 1. Тим лисици и трици за кампување 3 дена. Во нашата патрула има риболовска со диплома. Со неја ќе понесе јадица и трскам. Со нас ќе понесеме суфтеп за да улавиме риби, за да се прехраниме во рок од 3-дневниот камп. Рибите ќе ги готвиме на скара запалена од оган. За спијање може да се направи шатор од церада и јажиња, забрзани на дрвата. Секој од извидниците ќе се понесе по една врека за спијање. Немаме големи услови за туалет, но сме извидници, а извидниците самите се снаоѓаат во природата. Можеме да извршуваме во високите предели на планината. Есе така, селото Лира е во близина и има селска чешма, што ќе наполниме вода. Задачите кои ги пронајдовме, сите ги ставивме во кеси. Заклучивме дека езерото е многу повлечено, бидејќи се користи за пиење на вода. Комуницирахме со рибарите во езерото, има слабо риби. Во моментот човекот улови на риба, ракеч, ги улови на били срвчиња. За рибарот да улови повеќе риби му се вели разгеле. Вториот рибар кој го сретнатме ни каже дека тој уловил црвено пирки на фудер на ченка. Во езерото има жива песок. Ако прошетаме до езерото, може да се најдат многу пластики кои може да ни служат за практична работа. Јас ми извините, да ја пам Стражевското езеро Лира. Мирисна риба, голема причина на кал, водата е многу лакана. Има туристи со автомобили и риболовци. Најдохме рамки од дрвја, повлечено езерото, има многу ѓубре. Од страните има планини, водата е начиста и матна, отпечатоци од кучиња, водата е ладна. Има многу ѓубре, отпечатоци од автомобили, влажна земја. Ни треба опрема да носиме и вода. Изгорени дрвја, почнува да расти трева низ исушеното езеро и има многу капа. Тука порано имало поле со ниви и лузиново место, каде што е езерото. Порано имало село, жителите од тоа село оделе пешки до училиштето во селото Гјавато. До реката Шабница, исто така, каде што течело, ние најдовме многу стари остатоци. Во реката Шабница посоале повеќе видови на риби. Најпоќе имало од мрена и краб. За да се преживее на ово место, ние откривме дека можеме да спиеме во шатор и со некоја храна. Исто така, на тоа место имало и диви круши, и диви јагоди, и печур. На местата каде што имало вирчина со риби, порано го мечеле едно отровно растение, го клавеле таму, потоа умирале и ги печеле.
потоа се вратија со одлични истражувања, интересни имиња и уште поинтересни изработки. Своите решенија тимски ги презентираа пред жири комисијата составена од мајка, старешина и госпоѓа педагог, кои ги прашуваа многу работи за да одлучат дали извидниците ги задоволуваат извидничките принципи на работа. Тимски, сестрано, со почит кон секого и со љубов кон природата, креативно и квалитетно. Најдобриот тим, кој верувале или не, беа најмалите извидници. Направија делумен бивак, заштитено легло во шума, стрела, јадица со жица за ловење риби. За разлика од другите кои имаа обсервација на околината и концепт, план, како да се обстои, овој тим направи практични изработки на лице место, користејќи ги ресурсите во локацијата. Затоа и победија во овие предизвици. А првите три тима, зелените волци, лисиците итрици и тигрите од джунглата, добија прикладни дипломи направени на лице место. Кој жири комисијата составена од тројца возрастни тајни агенти на децата им ги врачи и сите ги поздравија со аплауз и се согласија дека е заслужен. Извините здраво! Здраво! Извините здраво! Здраво! Извините здраво! Здраво! Само што славано! Ide me
Многу ја сакам природата, шумата, сонцето, водата. Извидник сакам да станам јас, да научам финти од вас. Зоки ти не се залетувај и обука прво посетувај. Запиши се ти во извидници, да научиш финтици. Да врзувам јаже ке научам, со компасот лесно се снаогам. И знам оден како да запалам, чекајте ме доаѓам. Ајде да кампуваме, природата ја чуваме. Во шумата да идеме, извидници да бидеме. Ајде да кампуваме, природата ја чуваме. Од бубачки се криеме, во шатори се спиеме. Интермет brzo zbrka i gatanki, je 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 meco so brzo zbrka. Intermeco so brzo zbrka i gatanki. Koja da je čitam? Prva gatanka. Lekuva bolni, sovetuva zdravi i se to toa so ljubav go pravi. 5, 4, 3, 2, 1. Točen odgovor je lekar, koji mnogo gi baravme, osobeno posledno vreme. Blagodarime lekari. Vtora gatak. Nečija budalesta glava na šega se narekuva taka, се јаде печена или варена, а некој го пита јасак. Што е тоа? Дали е брашно? Не. Грешен? Тоа е тиква! Еве ја третата гатка. Тој управува со тоа чудо, што се движи по две шини лудо. Што е тоа? Дали е тоа воз? О, не. А што ако е машиновозач? Јеј, точен одговор! И последната гатанка за денес. Под зелени лисја в снка, на ластунка долга тенка, везена или жолта, бела, со вкусна банана зрела. Што узре мириш шири, искарани деца мири. Јас мислам дека ова е круша. Ајде да видиме. Не е. Паметното пенкало ми вели дека не е. Ајде да пробаме диња. Паметното пенкало ми вели дека е точен одговор. Малечка, ја се
Десокласнето и Божиновски и годинава спроведија прекрасен конкурс и изложба. From Trash to Treasure или From Trash to Art на ОФ фестивалскиот дел на Интернационалниот фестивал на филмската камера Браќа Монаки. На истата учествуваа млади луѓе со своите изработки. Мојата другарка Хелена, Јана, студентите на мајка ми од Економски факултет Прилеп. И јас, повелете, слушнете не! Со еден начин како да почнеме да го спасуваме светот. Книга со која ќе заштитиме природата. Направив по повод фестивалот Браќа Монаки. Се организира изложба од Божиновски и хештег Мети си со пластер. Мојата сензорна еко книга Фиджетбук. Изложбата е да се прават изработки од отпадни материјали. Тоа сакам да покажам дека можеме да си ги направиме нашите играчки, а особено најновите фиджетс. Да ја користат деца на различни возрасти и да го развиваат своето мозоче. Кој е пораката на мојата книга? Не купуваме нови пластични играчки, креираме, рециклираме, користиме повторно, заштедуваме и заштитуваме. Важно е што можеме сами да ја создаваме и тоа е толку интересно и забавно. Каква лудост, не знам како сум се заљубил. Ах, лудост, во врсничка од еден странски пил. И чудо, како тихко ветре пролетно ме носи, ликот нејзин ме зане. Ништо не знае, ништо не знае.
Завршуваме. Благодариме на сите соработници и особено на тајните агенти на возрастните кои работат за деца. Се станав извиднички репортер и сум пресрекна за тоа. Пробавме да го спасиме светот преку идеја за действување и така растеме. Следете ме на Facebook, а во плейлистата на YouTube ги имаме сите емисии и интересни креативни видеа. Проследете ги, за вас се направи. Гушнете не и слушнете не! Чукни во дърво, чукни три пати, заедно га Смеја си ти. Со вас беа тонска реализација Лјупчо Цветковски, главен и одговорен уредник на Около FM, магистер Сонја Тантарова-Груевска, и јас, Ноила Нечковска, од Елпида Караманди Битол. Големо поздравче! На Бога камења не сме фрлаве, од други повеќе
FM Bitola, октомври 2021 година. Вие сте на 90,8 мегахерци. Слушате Укула FM Битола.